Бог се јави, навистина се јави. Православните верници денеска го обележуваат Богојавление водици, денот кога Синот Божи бил крстен во реката Јордан. По едногодишна пауза поради пандемијата, ново време на владење на Омикрон. Годинава сепак се одржа традиционалната манифестација во Скопје со положување на светиот крст во водите на Вардар. Архиепископот господин Стефан го читаше Евангелието посветено на денешниот празник. Богојавление е празник на Божиото троично јавување и настан во кој Бог целосно им се открил на луѓето. На овој ден Бог се покажал како Света Троица и најасно било видено сето она што се најавувало во Стариот Завет. За разлика од предходните години, овој пат Македонската православна црква направи отстапка, па во духот на заштита од ширење на коронавирусот, реши да го ограничи бројот на учесници. Но тоа не беше случај со многобројните граѓани кои дојдоа на мостот Слобода да го проследат настанот без почитување на елементарните мерки. Слегуваше над него. Додека господин Стефан ја осветуваше водата на Вардар, 30 мажи заедно прегрнати влегуа во водата. Без вообичаеното трчање и борба, крстот годинава им припадна на сите верници. Сакавме да испратиме порака за мир и заедништво во овие тешки времења и затоа заедно влеговме во водата, кажа еден од учесниците Игор Јакимовски. Иако крстот доплива токму до него, сепак тој ќе биде вратен на црквата, а даровите ќе бидат наменети за хуманитарни цели. Ние направивме еден гест, кај што крстот ќе биде во сите нас, се одрекуваме од сите материјални награди, значи крстот ќе биде во сите верници оваа година и сплотено ќе го вратиме во црква. Така да Бог се јави за многу години нека. На манифестацијата беа присутни и премиерот Димитар Ковачевски и градоначелничката на град Скопје Данила Арсовска.